Го бараме само она што ни следува, достоинствена плата за работа и одговорностите што ги имаме, порачаа синдикалните организации на вработени во Министерството за култура, Управата за заштита на културно наследство и Агенцијата за филм. По двата безуспешни обиди да ги прими министерот за финансии Фатмир Басими, денес тие протестираа пред владата. Ние бараме, согласно закон што ни зволи, согласно уставот, плата може да се земе по закон и со колективен договор. Значи, ние предложивме да ни се зголемат платите аналогно како на колегите од Министерството за финансии, они со законот за буџети тоа ми се овозможи, истото тоа да го направиме како законско овој возможно решение преку подпишување на колективен договор на ниво на работодавец. Сакам да укажам дека со укинувањето на членот 4 од законот за плати и други надоместоци за избраните и именуваните лица во Република Македонија, платите на функционерите ќе се зголемат согласно коефициентот на сложеност на работното место, кој ќе се множи со просечната плата исплатена на државно ниво. Со оваа измена, платите на функционерите ќе се зголемат и двојно, а административните службеници треба да бидат задоволни со согласување на платите со порастот на минималната плата. Според премиерот Ковачевски, вработените во Министерството за култура имаат колективен договор кој според оно што ги има видено еден од подобрите за работниците. Доколку се погледне нивото на бенефиции во делот на плати кои ги даа. Секако дека тие ќе можат да разговараат со надлежните во Министерството и во однос на остварувањето на своите права, бидејќи секој има право да побара поголема плата. Според Костовски пак, премиерот Ковачевски се повикува на колективен договор кој се однесува на национални установи од областта на културата и истиот не се однесува на Министерството за култура. Системски треба да се решаваат проблемите, затоа што диверзитетот кој се појавува во различни сектори создава незадоволство кај луѓето, смета професор Јовески. Во нашата пракса се покажа дека имаме диверзитет на плати и зависи од тоа кој колку успеал да би рекол излобира или да направи притисок или кој колку може, зборам и од јавната власт во рамките на аспектите на во влада, или колку синдикатот на ниво на одреден сектор или гранка или оддел успеал да излобира кај раководителот или министерот. Синдикалните организации на администрацијата во културата велат дека ќе протестираат секој ден додека не биде решено нивното барање.